Почитувани граѓани на Општина Бутел, денеска присуствуваме на отварање на уште едно ново катче во Општината. Овој пат со посебна тематика, паркот се вика Олимписки сон. Практично, ете, на некој начин го одбележува големиот олимписки успех на Дејан Георгиевски, на момчето кое што доаѓа од Општина Бутел. Со ова паркче сакаме да покажеме на сите идни генерации спортисти да се подсетуваат постојано дека се е возможно, па дури и еден ваков олимписки успех. Ми представа голема чест што овој парк е отворен тука. Пред се тој треба да им служи на помладите генерации да види дека секој успех може да се постигне. Како што ние успеавме да донесеме медала од олимписките игри, така можат сите останати. И многу сум горд што Општина Бутел во последната година се менува и дека нешто се случува во нејзе.